Лицата се сумничат дека сториле кривично дело примање награда за противзаконито влијание по член 359 став 7 во врска со став 3, во врска со став 2, во врска со член 22 од кривичниот законник, а едно од нив е осумничено и за кривично дело перење пари и други приноси од казниво дело по член 273 став 1 од кривичниот законник. Обвинителството од 2 мај 2019 година против овие две лица водеше предистражна постапка при која се собрани повеќе вербални и материјални докази што даваат основ против овие две лица да се отвори истражна постапка. Истражната постапка се води затоа што во периодот од месец ноември 2018 година до месец април 2019 година прво осумничениот, искористувајќи го своето влијание врз јавен обвинител, влијал да се изврши действие со кое во истражна постапка ќе се олесни положбата на едно осумничено лице во таа постапка, а второ осумничениот битно придонел со тоа што договарал континуирани средби и воспоставување меѓусебен контакт на прво осумничениот со сопругата на осумничениот во таа постапка и лично со осумничениот. На средбите осумничените ги увериле сведоците во влијанието на прво осумничениот врз јавниот обвинител и за посредувањето во два наврати примиле вкупно 1 милион и 500.000 евра. Средбите се одржувале на повеќе места во домот на сведоците, но и во домот на прво осумничениот. При овие средби од сведокот биле побарани најпрви 8 милиони евра да се запре истражната постапка, а доколку постапката не се запре, тогаш во насока на изнаоѓање на олеснителни околности, сведокот требал да им исплати 5 милиони евра, со тоа што веќе дадените 1 милион евра, во вториот наврат влегувале во тој износ. Останатите 4 милиони евра било договорено да се исплатиат сукцесивно на 4 месечни рати. Откако осумничените се посомневале во доверливоста на средбите и можноста за откривање на кривично-правниот настан, повеќе не остварувале средби со сведокот во таа насока. За прво осумничениот, покрај ова кривично дело се води истрага и за кривично дело перење пари и други приноси од казниво дело по член 273 став 1 од кривичниот законник, затоа што претходно примените парични средства од кривично дело, примање награда за противзаконито влијание по член 359 став 7 во врска со став 3 во врска со став 2 од кривичниот законник, ги пуштил во оптек како легално стекнати пари и со нив купувал предмети, облека, платјал одмор, иако сето тоа ги надминува неговите приходи. Ценејќи дека се исполнети законските основи за определување на мерката притвор, обвинителството до судијата на предходна постапка при Основниот кривичен суд Скопје достави и детално образложен предлог за определување мерка притвор за овие двајца осумничени лица. Постапката на специјалниот јавен обвинител Катица Јанева е нејзин личен чин и во тој дел ние нема што понатаму да коментираме. Ние, како што спомна претходно, обвинителството е определено неселективно да ги гони сите лица за кои во постапката дека ќе докаже дека сториле кривично дело. Ве уверувам, доколку во истрагата обвинителството безбеди докази и инволвираност на други лица, и против нив ќе биде покрената соодветна постапка. Дали послушениот јавен обвинител во оваа истрага е сослушан? Не, за сега не е сослушан. Казниво е тргувањето со влијанието, без разлика дали одредено лице кое што има службена положба ќе изврши действие. Значи, казнивоста е во тргувањето со влијанието и токму тоа им се става на товар на овие две осумничени лица. Значи, вие објаснив дека ова е тргување со влијание. Вие убедувате одредено лице дека имате влијание кај друго службено лице и за тоа влијание примате награда.
Тоа е во суштина действијата што им се стават на товар на осомничените лица. А обвинителот прифатил под влијание да изврши нешто што го барале од него, ние кој влијаје тоа што обвинителот нема одговорност? Тоа се хипотетички прашања, а во текот на истрагата за секој лице за кое што ќе се обезбедат докази, ми кажа јавниот обвинител дека ќе бидеме неселективни во прогонот. Тој обвинител не го штити имунитетот и повторно да нагласам, истрагата е отворена за да се утврдат сите околности на кривично-правниот настан. И видете уверени дека обвинителството кон сите евентуални сторители на кривичното дело ќе постапува согласно закон. Ние ќе го испитуваме случајот и доколку се докаже инволвираност на обвинителот, односно преземање на кривично-правни действија, бидете сигурни дека обвинителството ќе постапи согласно закон и согласно резултатите на истрагата.